Со Народната банка во светот на финансиите. Безбедносни аспекти кај платежните картички. Платежните картички се инструмент за безготовинско плаќање, со кој можете да плаќате за купените стоки и услуги во земјава и во странство, да повлекувате готовина од банкомати, а во современи услови и за плаќање преку интернет. Како до безбедно користење? Основната заштита е ПИН кодот, кој му е познат само на сопственикот на платежната картичка и го добива или самиот го избира при подигнување на картичката од издавачот. Дополнителна заштита на платежната картичка е вградениот чип како замена за магнетните ленти кои сѐ помалку се користат. На задната страна на картичката е отпечатен верификациски код кој претставува заштита при користење на картичката за интернет трансакции. При плаќање преку интернет, банките овозможуваат и потврда на трансакцијата со код кој се добива преку СМС порака на мобилен телефон или токен кој генерира случајни кодови. Не користете ги платежните картички за плаќање преку интернет на несигурни страници. Веднаш штом ќе станете свесни за загуба или кражба на платежната картичка, вие сте должни да ја известите банката за да не ги сносите евентуалните загуби. Бидете мудри со парите. Поддржано од Европскиот фонд за Југоисточна Европа.